Ниските температури и годинава им наштетија на веќе расцветаните овошки во Објанечко-Малешевскиот регион. Од првичниот увид на терен на стручните лица, овоштарите од подрачната единица на Агенцијата за развој и поттикнување на земјоделството велат дека најголемо оштетување се забележува кај сливите и оревите, а потоа кај вишните и јаболката. Како и претходната година, и оваа година за жал се покажа дека овие ниски температури во текот на овој период кога овошките цутат и прецутуваат, за жал се одразува неповолно и се причинети големи материјални штети на овошните насади и лозовите насади. Во врска со санација на оваа состојба, првенствено треба да се осигурат насадите. За штетата да биде компензирано од овие осигурителни компании, бидејќи било која мерка за заштита, ако е, а обично овие температури се пониски од минус 5 степени, да речеме 2 или 3 дена и повеќе ноќи, не помага значително ниту за димување, ниту за чадување со разни органски материи, гранки, гуми или слично, тоа помага само кога е температурата минус 1 или минус 2. Останува да се насадите осигурат и кога се подигаат нови насади, да се дојде кај нас во стручната канцеларија во Агенција за развој на земјоделие, да се препорачи да се засадуваат сорти и култури кои се поотпорни на мразиви и кои го одбегнуваат. Со тоа може да се одбегне периодот на цутење во овие критични денови. И од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство вчера направија првичен увид на овошните насади во Пијанечко и оттаму потврдува дека состојбата со оштетувањето е многу сериозна. Се забележува штета кај насадите со сливи и до 90 и 100%. Кај насадите со вишни 30 до 40%, кај сиите оревите се оштетени дури и до 100%, а оштетување се забележува и кај јаболката. Слична е состојбата и во Малешевскиот регион, велат од подрачната единица на Министерството во Берово. Земјоделците разочарани велат дека ова е голем удар за нив. Видете, штетите ќе бидат во Малешевијата доста големи. Не можеме сега да предвидиме колку ќе бидат големи, меѓутоа ако бидат 100%. Штетата како лани што беше исто така, па тоа е, како да ви кажам, мислам веднаш треба народ да почне да бара да се селува оваа држава, затоа што од државата до сега нема, како исто како ланската година, немавме никаква помош. Јас сум член и на комисијата за од собрание формирано од Совет на Обштина Берово за штети, меѓутоа ние поминавме целиот терен, го поминавме од сето тоа само на книга, на папир, кај земјоделец не стигна ништо. Со сливи и вишни како најбројни овошни култури во овој регион се застапени околу 5000 хектари. Инаку за утре со почеток во 10 часот земјоделците од Пијанечко-Малешевскиот регион најавуваат протести со блокади на регионалните патишта.